Традиционално карневалот прочка 2013 година, како и сека година, започнува токму со оваа изложба во Домот на културата Марко Цепенков, изложба на маски, кои што се изработени од креативните раце на нашите деца до основните средни училишта. Има преку 2000 маски и ова дефинитивно е најубавата и најмасовна изложба до сега. Да му честитам на победниците кои ги освоја првите, вторите и третите места во различни категории. Мислам дека е многу забавно и интересно ќе биде на карневалот, а предвестник за тоа е токму оваа изложба. Се надевам дека во недела, кога и официјално ќе биде дефилето, ќе продефилират преку 3000 организирани маскирани луѓе во центарот на градот и тоа ќе биде најголемиот маскирал до сега во историјата на Прилеп. Овие два дена сето ќе биде во знакот на забавата и шегата. Може би ова е еден од редковните конкурси на кои учениците се најмотивирани да учествуваат од основните училишта од нашиот град, а тоа што се добиваат посебно нашите ученици, веќе секоја година традиционално добиваат по некоја награда и тоа им е голема мотивација секој од нив да вложи голем труд и да направи колку што е можно поубава и подобра маска. За да ги избркаме ѓаволите од нашите непријатели, да ги избркаме, всушност затоа се преправаме ние и треба да се преправиме во нешто традиционално. Да не биде некоја маска која што не е традиционална. Маската да биде нешто што е традиционално, односно со тутун, со пиперки сушени, со некои природни материјали.